Во пресрет на Свети Трифун, последен од зимските, но и прв од пролетните празници, кој што всушност е празник кој е значаен по обредното закројување на лозијата, затоа што се верува дека овој светец е заштитник на лозијата и градините од разни штетници за да има богат род. Ќе зборуваме за тоа дали, почнувајќи од закројувањето, но и временските прилики ќе се наговести и каква ќе биде годината по количина на родот, но и квалитетот на грозијето, но и секако за убавината и посебноста на македонските вина. Во наредните минути разговарам со мојот гостин, енологот Андон Крстевски. Добар ден и добре дојдовте. Добро ве најдов, добар ден на вас. Одлична тема во пресрет на Свети Трифун, кој што ќе го празнуваме за 2 дена. Ете така. Инаку, агрономијата вели дека зимската резидба на виновата лоза е агротехничка мерка со која што всушност започнуваат сезонските работи на лозијата и исто така се извршува редовно секоја година. Може ли завоведете така да дадеме едно понародно објаснување зошто се режи лозата? Пластично објаснување, со резидбата ја почнуваме новата берба. Во моментот кога закројуваме, ние почнуваме да го креираме новото вино или новата ракија што треба да се направи до крајот на оваа година. Технички, резидбата е мерка која се изведува поради повеќе причини. Првата е заради тоа што лозата е од видот на лијани кои што има силата секој пат ја имаат на врвот и тие одат доколку што можат подалеку да растат. И на тој начин ние ги обликуваме. Не дозволуваме силата да бега во крајниот дел на растението, едноставно ја смируваме да има повеќе сила во блиску до стеблото, каде што грозијето треба да добие материја од коренот, а во исто време и да биде обликувана на начин да може трактор да влезе во лозијето, да не биде многу голема лозанката и така натаму. И сега продолжуваме на она убавата тема, крајниот производ од виновата лоза, вкусното македонско вино. Мораме да истакнеме дека Македонија е винска земја и затоа би сакала на самиот почеток да ве прашам вас како стручно лице, какво е македонското вино? Кои се неговите карактеристики и по што се разликува од вината од другите земји? Секое вино го отсликува регионот од каде што потекнува. Традиционално се одредуваат сорти кои што се вели традиционални за некој регион. Меѓутоа, тоа сето потекнува од климата, од поднебјето, од почвата, од струите воздушни, од водите. И зошто е посебно? Затоа што имаме посебен теруар во кој што во текот на годините сме задржале посебни сорти на грозје кои што не успеваат во други региони, како например Вранецот. И затоа е посебно. Имаме свој идентитет, на географска широчина сме многу слично поставени како многу светски познати региони, како Италија, Шпанија, Јужна Франција, како Калифорнија во Америка, кои се исто така реномирани светски познати, можеби најпознати во светот. Затоа не со право можеме да кажеме дека ние сме посебен регион, имаме посебно вино, посебен квалитет, предиспозиции и посебни сорти, што не прави уникатно. Вие како енолог, вашето образование во таа насока го имате во голем дел стекнато во Франција, земја која што можеме да кажеме дека во светски рамки предничи по производството на квалитетно вино. И сега, она што е особено интересно е, а сигурно ќе ги интересира гледачите, која е задачата, односно обврската на енологот и која е магијата на умешноста да се произведе добро вино? Имавте можност да ги споредите странските, светските искуства и искуството овде во Македонија и нешто да донесете и да примените овде? Па да, можам да кажам, да се пофалам дека имам работено во Бургундија и во Бордо, завршив во Бургундија, работев и во Нов Зеланд и во Швајцарија. Во балканските земји сум работел на неколку различни сорти, во неколку различни региони. Прашањето беше поточно... Значи, која е обврската на енологот и која е магијата на умешноста да се произведе добро вино? Секогаш енологот треба да знае што вино треба да произведе, какво вино, за кој пазар.
кога правиме домашно вино, тоа не мора. Меѓутоа, кога правиме вино во некаква организација со поголеми количини, мораме да знаеме претходно. И нашата струка е таква да ние мораме да знаеме да го обликуваме грозјето се додека не стигне до крајната цел, дестинација, некоја светска дестинација или некоја трпеза специјално наменета, со наменет вкус. Значи, ние треба да одбереме добро грозје, кое се наоѓа на одбрана позиција, да го одбереме на точно одреден датум, кој што представува технолошка зрелост на тоа грозје, и за намената за која што треба да произведеме грозје, вино. Потоа, да го процесуираме во винарија со опрема која што, предпоставам, треба да биде модерна, која што функционира во многу чисти хигиенски услови, и на крај да му определиме животен век со тоа што ќе го спремиме да биде младо вино за побрза конзумација или пак вино кое ќе биде барикно вино, кое ќе треба да лежи уште 2 години во винарија, се додека не биде наполнето во шише и продадено, испорачено. Всушност станува збор за еден цел комплетен процес кој што започнува на плантажите од винова лоза се до растењето, зрењето на грозјето, бербата, па неговата обработка во винариите за да конечно нели да се дојде до од резидбата. Ние веќе дадовме налози, се извинувам, дадовме налози за резидба со тоа со план дека во септември месец треба да набереме такво и такво грозје за да произведеме такво и такво вино. Така. И сега она што мене посебно ме интересира, а како вие лично го доживувате виното? Што за вас како енолог представува виното? Затоа што секој различно и го доживува. Што е квалитетно добро вино? Квалитетно добро вино е вино кое што е одбрано за дадена прилика. Има многу различни вкусови на вино. Пред се делат на бело и црвено, најпроста делба. Има многу луѓе што не пијат црвено или некои што не сакаат бело. Меѓутоа, ние треба, и во нив има многу категории, различни сорти на грозје од кои што се произведуваат. Ние треба да знаеме да ги цениме сите тие видови и типови на вино со тоа што ќе пробуваме со отворен ум. Доколку одиме на некоја дегустација, треба да го слушаме сомелиерот кој што отворено го презентира тоа вино, а не само да бидеме заљубени за одреден бренд или етикета. Вината се, според мене, најубавиот напиток на светот. Луи Пастер еднаш рекол дека виното е најхигиенскиот напиток на светот кој што постои. Се го има во Библијата, во црквата сите обреди се со вино. Значи ние се раѓаме и заминуваме од овој свет со вино. Ова го дознав покасно. Мојата вокација потекнува од детството, потекнува од лозарски регион, винарски регион, од фамилија на аматерски производители на вино и ракија. Во тоа време не знаев зошто, меѓутоа од секој пат ме пленело, ме восхитувало виното како пилок. Толку многу книги, толку многу филмови, толку многу литература за вино, што просто да се чуди човек зошто баш за тоа вино. И подсвесно се роди таа желба да студирам вино, винарство, енологија, и никој пат не се каам за тоа. Едноставно за мене тоа е правилниот избор и кога би се вратил назад, се одново исто би направил. Виното е посебен пијалок затоа што тој содржи многу материи и може да се каже дека е еквивалентно само на човечката крв. Значи толку многу компоненти кои што влијаат енергетски една на друга, целосна анализа на вино никој не може да направи. Земјќи обзир дека постојат и различни сорти и различни типови на правење вино, значи тоа е толку комплексна материја и жива. Виното има свој живот. Виното кога е младо има еден вкус, кога ќе созрее има друг вкус, кога ќе го оставиме многу да зрее, па почнува да развива некои, ние ги викаме терцијарни ароми или вкусови од зрелоста. Така да во секој момент виното има душа и не знам, тоа е како да жива материја, како да гледуваме луѓе. Во одредени случаи лекарите знаат честопати да препорачаат конзумирање на определена количина на вино или некој напиток од винова лоза со цел да се подобри здравствената состојба на организмот надвор од оние редовни терапии кои што ги примаат пациентите. Точно, тоа се препорачува, меѓутоа секој пат со една резерва.
Од една страна, виното е богато со антиоксидантски материи. Тоа се танините, кои што потекнуваат од семката и лушпата на грозијето. Дел од нив се исто така и од бурето. Меѓутоа, тие имат сите слична дејност, тоа е антиоксидативната дејност, која што по дефиниција го забавува старењето и не штити од кардиоваскуларни болести. Една чаша вино на ден, црвено, 200 мл, дури и помалку 100 мл, алкохолот кој што го содржи во него не би требало да наштети на здравјето. Повеќе од тоа веќе имаме работа со претерување. Да. Сега, потврдивме дека имаме квалитетно вино, меѓутоа многу е важно дали имаме винска култура. Што всушност значи винската култура? Затоа што многу знаеме многу пати да сгрешиме конзумирајќи вино со несоодветна храна и тука ја правиме најголемата грешка. Винската култура подразбира познавање од лозарството, од винарството и од кулинарството и сомелиерството. Так. За да еден човек има винска култура, треба да разбира во најмала рака дека виното се прави од грозје, дека и од ништо друго, по дефиниција е ферментиран сок од грозје, виното. Потоа треба да знаеме каков начин на производство на вино постои, нели, има разни региони, еве ќе го спомнам регионот Шампањ, тоа е посебен тип на производ, посебен тип на вино, посебен начин на производство. Значи, кога ќе ги знаеме тие некои детали и кога ќе знаеме кои сорти постојат и каков им е вкусот, не мора сите да ги знаеме, ама бар да знаеме кои ни се допаѓаат, кои не, тоа веќе имаме некаква винска култура. И кога на крај на нашата трпеза ќе спариме храна и вино, тогаш веќе имаме винска култура. Ние во Македонија имаме релативно ниска винска култура, меѓутоа трендот е многу позитивен. Јас се сеќавам кога се вратив од Франција и од работни обврски во 2010 година, многу ретко се нарачуваше, бар во локалите јас кај што сум излегувал, шише вино. Најчесто било или чаша вино, или жесток пијалок, или пиво. Так. Денес, во истите тие локали, на секоја маса има шише вино. Значи, трендот се менува. Што значи дека е позитивно, сепак дека винската култура има многу амбасадори, многу асоцијации, многу здруженија, курсеви кои што се промовираат и веќе има луѓе со повеќе нивоа на познавање од сомелиерството, повеќе нивоа на познавање од спарување на храна и вино. Впрочем, пак и секој угостителски објект што нуди храна и пијалок, посебно сортни и квалитетни вина, треба да има стручно лице кое што на гостите ќе им посочи со која храна какво вино да се напијат и на тој начин да им помогнат нели во создавање на винска култура. Тоа е тоа. Домаќинот во ресторанот треба, дали тоа келнер или сомелиер или менаџер, треба да му помогне, добро се изразивте, на клиентот да одбере соодветно вино и храна според тоа што најдобро се нуди во даден момент. А со виното е најголемиот проблем затоа што има толку многу различни вина и дури тие што треба да го промовираат виното некој пат не се сигурни и затоа тука треба многу да се работи на едукацијата. Со квалитетно вино се стремиме да излеземе надвор на странските пазари и да ја покажеме нашата автентичност во производството. Меѓутоа, тука има една опасност, да не заборавиме на корените, стремејќи се кон странскиот пазар, да не станеме тоа што не сме. Имаме ли успех во нашата автентичност во производство на македонски вина и кои домашни сорти можат да бидат наша винска гордост, кои што ќе бидат наше главно одбележје и со кои што се представуваме на странските пазари? Македонија нема што друго да понуди на светот освен автентичност. Затоа што во западниот свет винарството го развило својот бренд уште пред 300 години, да кажем. Ние тек сега почнуваме да излегуваме од нашите граници под македонски бренд. Долги години сме биле продавани како наливно вино и етикетата која што стојала на шише некаде во некој супермаркет била или германска, или српска, или хрватска, или словенска. Сега
се стремиме кон половина од количините да бидат со македонски бренд, половина се уште не се продават под македонски бренд. Ние треба да понудиме наши сорти и се работи на тоа. Наши сорти се вранецот, кратушијата, станушината, темјаниката, смедеревката. Кога ќе речам наши, тие не се наши македонски, туку се регионални балкански. За тоа има голема дискусија, можеме да спориме со денови, меѓутоа ете така грубо кажано, ние сме мал регион и тие сорти постојат и во соседните земји. Меѓутоа Македонија стана позната по тие сорти. Без разлика дали потекнуваат од Македонија. Меѓутоа пак е различно поднебјето каде што ги растеме и негува овие сорти. Затоа што, таму сакав да завршам, затоа што таа сорта одредена во Македонија под македонски услови дала таков квалитет кој што е уникатен, кој што не може да се повтори на ниедно друго место. Промоција на вината се прави преку саемите, преку... Да, тоа сакав и следно да прашам, затоа што веднаш ќе се надоврзам на винскиот туризам. Имаме потенцијал за развој на вински туризам. Дали бренд со македонски типови вино од македонски сорти е вистински рецепт за успех и препознатливост во светот на винските приказни? Што друго ни е потребно или пак што ни недостасува за да бидеме препознатливи во светот на винскиот туризам? Винскиот туризам постои и има голема заинтересираност за такви туристи во Македонија. Ние ги гледаме од таа професија, луѓето кои што има. Се повеќе и повеќе и навистина се повеќе и повеќе. Само за време на короната имаше една мала кратка пауза и сега тие луѓе се вратија повторно. Тоа се луѓе кои што сакаат да истражуваат, кои што сакаат да откриваат автентични работи, не доаѓаат единствено само за виното, доаѓаат општо за културата на еден народ, меѓутоа винските тури им се најомилени, затоа што секоја винарија има и своја историја и знае да го промовира својот регион. Ние сите сме помалку винарите и локал патриоти. Нашата сорта е најдобра, па нашата планина најплодна, нашата река најмногу вода има и така натаму. Значи, тие луѓе се тука. Се јавуваат проблеми од логистички аспект. Инфраструктура, сместување, сместувачки капацитети. И мислам дека проблемот е сложен и треба да се оди паралелно. Мали винарии се појавуваат, што е одлично. За нив не треба да дојде еден цел автобус со туристи за да биде исполнет работниот ден. И за нив може и со кола турист да стигне. Меѓутоа, за поголемите мора да има во непосредна близина и сместувачки капацитети. И тоа со поголеми капацитети. И мислам дека тука малку сме назад. Ресторани има се повеќе и повеќе, храната е се повкусна и повкусна. Се враќаме и во рестораните кон традиционалното, што тоа ми се свиѓа. Македонија имаше еден период и со вината и со храната сакавме да копираме. Сега веќе се враќаме на наше. И мислам дека се е позитивно. Трендот е многу позитивен, само треба време. Така. За се е потребно време, но најважно е да се видат можностите, да се лоцираат и секако да се работи во насека на унапредување. Така е, има потенцијал, така да никој не прави грешка кога инвестира во знаењето околу винарството или угостителството општо во Македонија. Има ли некоја сорта на вино кое што вие посебно го преферирате и го препорачувате на луѓе кои што доаѓаат во Македонија и сакаат да вкусат убаво, квалитетно македонско вино? Јас имам многу омилени вина. Еве, значи, малку време имаме тука да зборуваме за тоа. Вранецот. Вранецот е, според мене, најдобрата црвена сорта на светот. Така. Неколку пати сум го кажал тоа и пред камера. Затоа што е уникатна кај нас, пред се, тоа ми е мило. И затоа што има многу голем потенцијал во себе, има добра генетика, значи бериме редовно здраво грозје од вранец, има многу боја, има многу ароми, има многу танини, има високи природни киселини кои што креираат еден баланс и кои што креираат потенцијал за енологот да има голем диапазон на можности. Дали да направи розе вино, дали да направи
младо вино со понизок алкохол за брза конзумација, дали да направи јако вино гастрономско или да направи барикно вино, архивско вино. Таа сорта ги нуди сите опции. И докажано е дека кога вранецот е од одбран локалитет со висок квалитет, се носи со сите светски вина без проблем, без комплекс. Темата е одлична. Мислам да останеме уште толку време колку што разговаравме, нема да ни недостасува уште прашања и одговори, но ќе се видиме во некоја наредна прилика и ќе отвориме повторно темата за македонските вина и да се надеваме дека и оваа година ќе имаме квалитетна година која што ќе ни овозможи секако добри количини на родот и секако квалитет на грозието. Ви благодарам многу за гостувањето. И на вас.